Ице Атанасовски за дочекот на Нова година е ангажиран во Германија. Тој вели дека веќе сè е подготвено за ова патување, каде што ќе биде заедно со негови колеги од македонската естрада. Ице додава дека во најскоро време ќе го промовира и новиот албум. Познатиот саксофонист Ице Атанасовски веќе резервиран за дочекот на најлудата ноќ. Ице при неодамнешното интервју ни откри дека за новогодишните празници е работно ангажиран во Германија. Да, да, резервирано е, сè е средено. Јас ќе настапувам во Германија со мои драги колеги и колешка. Оставаме малку покасно да откриеме кои се и како ќе се одвива целата работа. Атанасовски вели дека е подготвен и неговиот албум, кој што ќе биде промовиран за скоро време, а најавува и неколку видеозаписи за следниот период. Да, албумот е веќе спремен и можам да најавам сега спотови. Со Интер продукција, веќе е договорено и за скоро време ќе имаме спотови. За кои дела планираш да направиш видеозапис? Тие се две авторски дела, сега нема да откриеме. Така, нема да ги откриеме. Оставаме за покасно. Ќе ги промовираме заедно со видеозаписи. Точно. Инаку, Ице беше дел од екипата со познати македонски музичари кои направија спектакуларна забава во дискотека Палма, Швајцарија, по повод 20 години успешна работа на менаџерот Хари Сековски.